Немој да гледаш одстрана, стани, дојди и биди бројка што се брои, е мотото на новиот марш на родителите на починатите деца од дискотеката Пулс Кочани, закажан за в сабота со почеток од 14 часот и 5 минути. Како што стои во соопштението на Здружението на граѓани, 16 март 2025 година, маршот е предвиден да почне од Паркот на Револуцијата и да се движи по кочанските улици се до судот и јавното обвинителство. Ги поканија сите граѓани кој може да дојде да присуствува, бидејќи, како што велат, секој еден е потребен. Изјава Телоп. На следниот марш немој да гледаш одстрана, стани, дојди, биди бројка што се брои. Не одиш за политичари, не одиш за медиуми, одиш за тие што ги нема, одиш за сите повредени кои преживеа, но во себе го носат товарот што никогаш нема да избледи. Одиш за безбедна иднина на сите деца, за секое утре да биде посигурно од денес. Те повикуваме да ни се приклучиш на следниот марш на ангелите, мирен, достоинствен и јасен. Дојди со срце, со присуство, со поддршка. Не затоа што мораш, туку затоа што е исправно. Дојди да покажеме дека јавноста гледа. Дојди да покажеме дека правдата не може да се игнорира. Дојди за оние што повеќе не можат да прозборат, дојди за оние што преживеа и заслужуваат вистина и почит. Дојди за иднината во која секое дете е безбедно. Еден чекор од тебе е голем чекор за сите нас. Време е улиците да зборуваат за она што институциите го премолчуваат. Маршот не е за нас, туку за сите нас. Секој граѓанин е потребен, велат од Здружението на граѓани, 16 март 2025, Кочани. Во меѓувреме тече и процесот на судењето за пожарот во дискотеката Пулс.